Се поголем е бројот на жители на Делчево кои одбиваат да бидат тестирани на ковид-19, иако биле посочени како контакт на некој кај кого вирусот е потврден или и самите се суспектни. На овој начин тие продолжуваат да се шетаат низ градот и да ја шират заразата. Ваквата состојба веќе е предмет на работа на полицијата и обвинителството, а секој делчевец кој има закажано тестирање, а на истото нема да се појави, од сега натаму ќе биде пријавуван. На ваков чекор делчевските здравствени работници се одлучиле откако и покрај тоа што самите почнале да земаат брисеви, наишле на бојкот кај населението. Со 77 активни случаи Делчево е новото ковид жариште во регионот. Денес таму е регистриран и уште еден смртен случај на 86-годишен пациент. Наша претпоставка беше во соработка со Центарот за јавно здравје и некои анализи кои што се направија дека младите доста се опуштија со кафичите, ја однесоа дома, така да сега не може да се каже која возраст, од сите возрасти имаме. Во моментов во регионот има 344 активни случаи, од нив дури 172 се во општините од крајниот исток.